мирно без поголеми инциденти. Вака Министерството за внатрешни работи го оценува одвивањето на изборниот ден. До полицијата од отворањето на гласачките места до сега пријавени се десети на инциденти, меѓу кои физичка пресметка меѓу две лица пред избирачко место во гостиварското село Рачане, пријава за вршање на изборен подкуп во Топанско поле и Шуто Ризари, како и неколку пријави за агитирање и вршење притисок врз гласачи. Едно лице е пријавено дека на гласачко место во Чешиново облешево со лажни документи се Представувал дека е представник на Дик, а жена од Росуман гласала иако знаела дека е позитивна на коронавирусот. Апелирам до граѓаните да продолжиме да ги почитуваме нели законите и да се воздржиме од инциденти, а доколку има било каков проблем, односно нарушување на изборниот процес, веднаш да пријавите во полициска станица. Пријави се поднесувале и до Комисијата за следење на евентуални нерегуларности која ја формираше јавното обвинителство. Во гостивар е оформен предмет по поднесок од политичка партија во врска со сомнение за вршење притисок и агитација во избирачки места. Во Скопје за уништување на изборен материјал, а во Кочани пријавени се повеќе настани поврзани со агитација на гласачи. Посебно внимание во јавноста предизвика известувањето на обвинителството дека утринава до пристигнал дописот амбасадата на САД во земјава во кој известуваа дека едно лице од политичка партија вчера се обратило до амбасадата и споделило информација дека 83 лица, предходно осудување кои се на слобода, добиле огнено оружје со цел попречување на изборниот процес, како и дека друг познат сторител на кривични дела поседува оружје и дека на денот на гласањето ќе го загрози животот на членови на политичка партија. Одмавара вела дека се преземени сите потребни мерки и активности и до сега нема никаква потврда за изнесеното. Полицијата апелира до граѓаните да не се вознемируваат и слободно да го искористат гласачкото право.